Додека повеќето периодов бараат место за еуфорија и галама, Влатко Лозановски побара место за мерак. Наместо во Скопје или родното Кичево, поп-пејачот одлучи предновогодишно да ги наполни батериите во Крива Паланка, во етногостилницата Воденица 3. Не изненадува, местото е совршено за таа намена. Етно амбиент, музика за душа и километарска маса традиционални специјалитети. Ти кажам право, премногу сум изненаден позитивно од овој ресторан, од ова етно село, во овој ресторан Воденица. Јадењето е пред се премногу добро, премногу се гостопримливи. Вчера беше особено пријатно и малку пополно од вообичаено, бидејќи од вчера Воденица 3 доби уште еден нов сегмент. Идејата доаѓа токму од самите гости и од потребата на еден ваков голем ресторан кој досега во нашиот град не постоеше, а од сега го имаме. Ресторанот ќе служи за големи прослави, за свадби и различни свечености. Традицијата им е основен мотив, а комплиментите од клиентелата дополнителен стимул за уште повеќе и уште подобро. Во последните 30 години во Крива Паланка немаме ваков нов дел, значи стари угостителски дуќани, така ова нешто е ново, нешто кул за Крива Паланка. Етно амбиентот е она што ги привлекува, но храната е тоа што ги задржува. Рибата морам да ја пофалам дека е прекрасна. Нај онака фаворит ми е, како ја викат, една плескајца што има одозгора со печурките и со кајмак. Секој што ќе дојде тука нека ја проба, со кајмак е многу била убава, дефинитивно. Било да е за незаборавен новогодишен дочек или за бегство од монотонијата на секојдневието, етногостилница Воденица 3 е нашата препорака за топла и среќна 2013-та. Се разбира, традиционалните вкусови одат заедно со ладна и добра вода.